Крациите се како технологијата, постојано се надградуваат и усовршуваат. Секогаш наоѓаат нови начини како да ги обијат влезните врати. Проспера донесоа нови, паметни врати, кои целосно ги извадија од колосек крациите. Овие врати имаат невидливи брави, брави кои не се отвораат со клуч, туку со картичка или со вашиот смартфон. Паметната врата можете да ја отклучите преку вашиот телефон од било кое место на земјата и вие одлучувате кој може да влегува во вашиот дом. Од сега вие ќе одредувате корисниците на кои телефонски броеви може да ја отворат вашата врата. Доколку некој без ваше одобрение се обиде да влезе кај вас дома, паметната врата активира аларм, ја активира гласната сирена и веднаш ви испраќа дојава за провала преку SMS на вашиот мобилен. За максимална сигурност, премиум типовите на сигурносните врати во Проспера имаат тројна заштита, со што провалата за крадците е невозможна мисија. На паметните врати се поставува последната генерација Cylinder Snake, кој е отпорен на кршење, бушење и бампинг. И експертите се воодушевени од комплексноста на паметните врати од Проспера. Новите паметни врати се нешто сосема поинако. Моето долгогодишно искуство како клучар ми вели дека овие брави се покомплицирани за отварање. Но и доколку крадецот успее да ги отвори, неговата работа не е завршена. Доколку крадците некако успеат да го обијат цилиндерот, тогаш ги чека ново изненадување. Вратата е се уште заклучена на втората брава, која не се гледа од надвор и тие не знаат каде е позиционирана. Имаат само 10 секунди да ја отворат. Во спротивно, собственикот веднаш добива предупредување за провала во вид на SMS. Ако крадците предходно ја исклучат струјата, ни тогаш не го решиле проблемот. Вратите имаат вграден акумулатор. Едно е сигурно, со овие паметни брави ќе се намали обемот на кражбите, а и полицијата ќе може полесно да ги фаќа крадците.